Četvrti slikar koji je aktivni participant ove izložbe je profesor Trajče Blaževski. Profesor Trajče Blaževski je jedan od dojanjena makedonske grafike. On u svom opusu kojeg cijelog života radi je veoma interesantan zato što prvo se radi u jednom velikom crtaču, jednom velikom slikaru, jednom velikom umjetniku koji na neki način preferira grafiku zato što smatra da je grafika njegov najbolji način u izražavanju svojih umjetničkih djela. Ja sam Blaževski Trajče, živim u Skopje, vraćen sam na fakultetu za likovne umjetnosti, predajem grafika. Inako, po vokacija sam grafičar, rabotam i crteži, slike, ali najveće grafike. Imam završeno srednju umjetnička, fakultet za likovne umjetnosti, sve u oblasti grafike, imam isto magistrirano i doktorirano u oblasti grafika. Темата беше графиката колико е меди во уметноста на Балканот. Имам реализирано 63 самостални изложби низ светот и во државата Македонија. Инаку имам учествувано на 650 групни изложби низ светот. Имам добиено 18 награди, од кои 4 се меѓународни, останатите се во државата кај што живеам. Значи, изложбата што сега ќе се реализира се представено со графики, т.е. техника линорез, форматот е 35x50, се работи за графика во боја, т.е. колоритна графика. Темата која се обработува тоа е од розетата од камената плоча од Лондон, средното писмо што е, што спомнува демонско писмо. Тоа се символи, знаковни обележија кои и предходно јас ги имам работено уназад може би 10 години, така да пред тоа имав работено не дефинирани знакови обележија, потоа беше работата на глаголицата за ману и се роди идејата за ова писмо и фактички тоа е склоп на ликовни решенија на самите графики кои се, кој што кажав, во со колоритно обележие. Инаку се спомнуваат имења од митологијата, техниката линорез е во високо тиснување, се прави матрица во линолеум и се прават постепни клишења за секоја боја или се комбинираат, кој што е овој случај, подлогата која иде прва на тиснување е символ на дабот со неговиот лист, а после доаѓаат апликација на символите кои се од демотското писмо. Они со една интересна игра, колористички инат во една целина на колоритно решение, кај што се надградува, полно пат има повторување на матрицата со преклопување така да се добие на ликовна естетска вредност во колоритно решение, мада сите рачунат дека графиката е црно-бела, не значи тоа за овие графики кои се ги има представено на изложба. Оно што е карактеристично за професор Трајче Блажевски е што он символе, предмете кои имају неку објективну или субјективну важност за неку религијску традиционалну контекст приказивања, веома често користи као своје матрице или као мотиве у самим композицијама. Тоа значи да чак и неки одбачени предмети, као што су ready-made, junks и тако далје, он веома знаолачки користи и употребљава их како би направио или графички отисак или како би користио као подлогу да би се направио графички отисак. У том смислу он је инноватор, у том смислу он је утемелио ready-made графику, ја би рекао, и на неки начин је по томе препознатлив. Негов графички опус је веома препознатлив зато што је одличан у цртежу и само то знање цртежа на неки начин је, да кажемо, видљиво је у сим тим његовим графикама. Оно што је веома битно, он је активни партиципијент и у едукативном смислу, он је професор на Ликовној академији у Скоплју, он је подучавао и едуцирао бројне генерације и нормално тај академски приступ је стално ту присутан,
iako se nalazi tu određeni domeni eksperimentacije, on je uvijek ima jednu težnju, jel da kažemo, da se zadrži u domenu akademskog klasicizma, jel, u domenu grafike.